државата, односно владата, 30% ќе врати повратни инвестиции на сите онија брзо растечки компании кои што ќе инвестираат во нова опрема и во хали, и тоа дури 70% ќе покрие од трошоците за сите онија компании кои што ќе развијат нови производи. Мерката број 1 е наменета за мали и средни предпријатија со минимален годишен приход од 3 милиони денари, со број на вработени до 250. Мерката број 2 е наменета за компании кои што имаат до 5 вработени и со годишен приход од 3 милиони денари. Мерката број 1 и мерката број 2 во суштина се исти во својата содржина, со тоа што нашата намера беше да креираме посебен финансиски механизам со кој што ќе ги поттикнеме развојот на микрокомпаниите.